Не може, почитувани господа, да не избрише од географската карта на Европа. Ние припаѓаме таму. Така ли е? Ние, всушност, нас, пријателските земји од Европа, од секогаш не сметале како дел од големото европско семејство, бидејќи без нас Европа не може да биде тоа што е, почитувани господа. Никој не може да ни го оспори нам тоа право. Ние уште денес, би рекол, уште сега или веднаш да аплицираме и наскоро да се најдеме заедно со нашите пријатели од Европа, меѓу сите оние ѕвезди кои сјаат на ова европско небо. Вие, почитувани тука сограѓани, почитувани господа, и вие, почитувани гледачи крај малите екрани, ние сите треба да бидеме свесни дека Европа нас не повикува. Меѓутоа, во овој момент од нас зависи, исклучиво од нас, од сите вас, од секој поединец, кога ние ќе го направиме решавачкиот чекор да влеземе во Европа. Се обидуваа некои претходно да не вратат два чекори назад. Меѓутоа, ние во духот на македонското оро ќе одиме само два чекори напред, море какви два, три, четири повеќе чекори напред и ниеден ако треба назад. Почитувани мои сограѓани, се обидуваат таму некои Македонија да ја прикажат како црна овца. Меѓутоа, јас ве убедувам и сигурен сум во тоа. Македонија е најкроткото јагне во големото европско стадо. Нема ние да останеме со кратки ракави, почитувани мои господа. Кога ќе влеземе во Европа, калта ќе стане плодно земјиште, кое ќе раѓа грозје. Од тоа грозје ќе правиме аперитиви. Од оревите и бадемите ќе правиме апетисани. А ако добро запнеме, ќе направиме десерт од сето она што некој мисли дека е неупотребливо. Затоа, почитувани мои, имајте малку трпение. Блиску е денот, само уште еден чекор, два ни недостасуваат. Блиску е денот кога Македонија ќе стане дел од големото европско семејство. Македонија и Европа заедно! Блажо, види го ова, разбираш, секоја недела, ај ти мани се, разбираш, од тука, овците ми ги деконцентрирате цело време, разбираш, наместо да пасат тамо цело време мозокот ми у Европа, разбираш. Ај мани се. Сус бе, сус бе, шо бе ти па тука само име за муабетуите тука секој ден. А од нас барате ВН да ви даеме, млеко да ви даеме. Кој ќе го произведеме ни тоа? Ху бе! Ху бе, ајде, сиктор бе, ху бе!